Снегот од сонот. На мала фарма си живееше еден фармер. Тој имаше само неколку животни. Можеше да ги изброи на прстите на една рака. Така, фармерот им стави имиња на неговите животни. Еден, два, три, четири и пет. До шталата имаше дрво. Фармерот го нарече дрво. Здраво, дрво, тој ќе му речеше кога ќе поминеше покрај него. Фармерот добро се грижеше за еден, два, три, четири и пет. Секој ден тој ги хранеше и ги чистеше нивните штали. Навечер, кога ќе ја завршеше работата на фармата, одеше дома. Потоа тој седнуваше на неговата омилена столица, пиеше жешка шолја чај од нане и јадеше едно парче леб со мед одозгора. Една вечер, додека седеше таму, фармерот се почувствува малку изморен. Тој се проѕевна. Чудно, уште малку ќе дојде Нова година, а сѐ уште нема снег. Така тој заспа. Наскоро тој сонуваше како паѓаат снегулки. Тие нежно го покрија него со бело кебе. Снегулките нежно го покрија еден со бело кебе. Снегулките нежно ја покрија два со бело кебе. Снегулките нежно ја покрија три со бело кебе. Снегулките нежно го покрија четири со бело кебе. Снегулките нежно го покрија пет со бело кебе. Фармерот се разбуди од неговиот сон, погледна низ прозорецот и виде снег. Тоа не беше снегот од сонот. Тоа беше вистински снег. Врнело снег додека дремел. Сега облаците од снег заминаа. Месечината и ѕвездите светкаа на темното зимско небо. Еден, два, три, четири и пет беа безбедни и цврсто спиеа. О, мој, о, мој! викна фармерот. За малку ќе заборавев. На брзина тој го облече неговото топло палто, неговите топли чизми, неговата топла капа и неговите топли ракавици. Тој зеде една кутија, префрли една вреќа на рамо и истрча надвор. Трчајќи покрај еден, два, три, четири и пет, фармерот викаше: „За малку ќе заборавев! За малку ќе заборавев!“ така ги разбуди животните. Тие гледаа и се прашуваа што ќе правеше фармерот сега. Тие гледаа додека тој ја отпакуваше кутијата и ја празнеше вреќата. Еден, два, три, четири и пет гледаа додека тој го украсуваше дрво. Потоа тој извика: „Среќна Нова година на сите!“